20-годишниот Климент Довлев од населбата Кошишта го фати бурето со вино. Охридскиот студент беше најсреќен во традиционалната трка по бурината што се одржува на денот на рибарите во Охрид. Во Ланите езерски води меѓу 50-тината капачи, Довлев успеа да стигне до наградното буре, а за возврат доби реплика од Светиот Крст. Бурето скокам 4 години, секам Климент Довлев, иначе се капам од 4 години. Колку години имаш? 27. Колку ги успеаш ова прва почка? Па имат кандидати многу. Доста кандидати, ова не е ништо. Учениците и професорите од Угостителското училиште 3 дена се подготвуваа за по четврти пат да сготват 2 тони рибна чорба. Имам 1300 литри вода, 400 килограми риба и околу 300 килограми зеленчук за пршката и така натаму. Шо риба имаме? Годинава лосос и многу мал дел ослиш. Илјадници охриѓани гости од земјава и странство со староградска песна, грејена ракија и вино го прославија празникот Свети Јован. Како празник многу е убав и секогаш го посетуваме овој празник, баш со нетрпение го чекам овој ден. Овој празник за нас значи многу, просветување на душата, мир, се најдобро. Супер, поубо не може да биде. Едва и чекаме чорбата да ја пробаме. Охриѓани и денес верни и достојни на традицијата, со денот на рибарите ја завршија прославата на големиот христијански празник Богојавление Водици. Изминативе 5 денови во Охрид, имаше десетици илјади гостеј.